Токму така стандардно до 15 часот заедно со мене, а пак стартуваме сведнаш ако имаме линк и да видиме дали Асан го имаме на линк денес за да прокоментираме што се случува во училиштето Димитар Влахов. Здраво, добар ден, Асан, доколку се слушаме. Слушаме, да. Како се? Се наоѓаме точно сега во Државното училиште за рехабилитација на деца и младенци со оштетен вид Димитар Влахов, како што кажавте, во Кисела вода. Така. Како е таму атмосферата, дали доволно, дали добро се забавувавте? Искрено да ви кажам, тоа што го испланиравме и тоа што сакавме да го постигнеме, го постигнавме. Која беше целта? Работилницата беше супер, да се дружат куварите и дечињата, значи од школото, да сработат тоа што требаше да го сработат за другите нивни другарчиња, значи од самото училиште. Како што гледате, значи веќе беше при крај, значи целата манифестација што се одржа. Ги чекаме само уште децата од средното училиште, додека помладите веќе ја завршија својата работа. Целта беше, како што кажа и ти, да се дружат сите меѓусебно и при тоа ова една кратка обука, ако може така да се нарече, за децата со оштетен вид што го посетуваат училиштето Димитар Влахов. Колку кувари беа во игра? Сите, значи целото здружение од Macedonian Multi-Ethnic Culinary Chefs, ММЦЦ, сите кувари, значи на број 8, заедно со мене како PR менаџер, заедно со дечињата, значи дел од дечињата од школото, ја завршија прекрасно работата. Мислам дека веќе и научија нешто од тоа што сака да го постигна, значи во делот од кујната. Така. Дали можеме да видиме, да ги прашаме куварите, еве денеска ти не само во улога на PR, денеска бидеш во улога и на новинар, дали ќе можеме да прашаме некој од куварите што се спремаше, како се спремаше, дали имаме некој тука? Да, секако тука ни е Марк Де Јонг, значи претседателот на нашето здружение. Он ќе ви каже точно, значи, што се готвеше и како се готвеше на оваа шведска маса. Здраво, добар ден на сите. Да ви објаснам сега, све што одготвевме денеска, тешко ќе биде, отиките минимум 1 сат. Можевте да гледате што има на маса. Направивте освен едно меню, повеќе здрава храна направивте денеска, не употребивте мајонез, такви ствари, повеќе беше со маслово масло, имавте тестенини, ориз, пилешко, многу употребивме пилешко за главното јадење, многу овошје за десерт, имавте неколку мус, ориз, како рижото направивте исто, направивте салати, многу салати свежи. Повеќе од тоа сами ќе видите како ќе биде покажано понатаму, да? Така. Кико, ако се слушаме, само би сакал да го поканам тука и професорот од факултетот за Јужна Европска, што ни помогна многу, значи, во овој дел од одмекто, значи, на работата. Господинот професор Шпатим Латифи. Добар ден на сите. Значи, како што беше кажано и досега, Универзитетот на Југоисточна Европа денеска со помош на Државното училиште за рехабилитација на деца и младенци со оштетен вид Димитар Влахов и директорот Горанчо Јакимов и секако во реализација и режија, би рекол, на Macedonian Multi-Ethnic Culinary Chefs. Тука се готвачите Марк Де Јонг, Дејан Карапеев, Иса Камбери, Асан Даутовиќ и останатите и посадата од Austrian Palace. Направивме една работилница од 9 часот, која што, сега заврши, ќе заврши и со дечињата од средното школо. Работилница за животни вештини, за децата кои што посетуваат настава во ова училиште. И ова е едната од активностите кои што се организира во рамки на проектот на USAID Lions за децата со пречки во видот. И ние денеска не одбележуваме никаков посебен ден, затоа што сакаме оваа традиција да не се случува само кога има меѓународни денови на лица со посебни потреби или слично, туку да биде една традиција која што во идниот период редовно да ги организираме со дечињата, со школото и секако со помошта на добрите луѓе. Пред се тоа сте вие, готвачите од Сдруженијето на најдобрите готвачи во Македонија, тоа можам и од тоа што го пробавме да го тврдам. Ви благодарам многу. Тука е со нас исто и директорот на училиштето. Така, значи на огромно наше задоволство денеска во нашето училиште ги имавме најдобрите кувари од Македонија. Навистина, по она што го имаме како резултат, се види дека се навистина најдобри.
во Македонија и она што каже исто претходно Шпети, значи основната цел ја постигнавме, а тоа беше да нашите ученици заедно со куварите всушност научат дел од оние животни виштини кои што ќе им бидат потребни по завршувањето на образованието во нашето училиште, односно со сите предизвици со кои што тие би се соочиле во секојдневното живење. Така да не застануваме значи овде и понатаму ќе имаме вакви работилници се со цел значи да нашите ученици навистина им понудиме дел од она што значи рехабилитација, да научат што повеќе и да со она што ќе им следи понатаму во животот многу полесно ги преминуваат сите препреки со кои што ќе бидат соочени. Ви благодарам што ни дозволите да бидеме гости кај вашето училиште. Јас сега би сакал тука само да ги спомнам сите останати кувари што беа тука. Тука се Зоран Мајновски од ресторан Естел, тука е Никола Мишковски од ресторан Камник, тука е Зоран Андонов, тука е Дејан Карапеев, тука беа Марк Деон, тука беше Исак Камбери и Бобан Симеоновски, секако да не го забравиме од ресторанот Скарабар. Асан, јас имам прашање веднаш до Марк, ме интересира какво е ова искуство за него, со оглед дека поминал многу во својата кариера и што се може да научат децата од него? Марк, прашањето е значи какво е твоето искуство, бидејќи твоето искуство е многу големо и денешното искуство значи што денеска сготвија дечињата, што денеска точно ни помогна? Освен денеска децата ни помогна во све. Беа тука да работеа со нас околу 2 сати, ни покажав некако треба се сечи, убаво да не се сечат прстите све. Како уште потешко за нас и за нив, што не гледат убаво, имаше повеќе, да кажам, внимание околу нив, ма беше големо задоволство и вистина срцето вриеше денеска, што можевме ние како готвачи да го споделиме тоа со нив. Беше вау, немам збор, извинете. Така е. Асан, знам дека Марк е голем шеговиец, ме интересира дали ќе ни каже вака некоја шега која ќе биде нели во границите на нормалата условно кажано, бидејќи Марк има буквално секакви шеги. Дали ќе не насмее денеска? Марк, денес, бидејќи ти си познат како шеговиец, дали некако можеш да не насмееш денеска со разлика од што се дешава денеска низ Скопје, низ Македонијава, па некоја шега, значи некоја што ти од тебе нешто онака да ги насмееш гледачите на ТВ21. Да ги насмеам луѓето, да жал нема денеска кој направам. Јас ќе кажам само нешто. Околу маса и во готвењето сите сме исти. Тоа е. Само тоа можам да кажам. Тоа многу ме радува, оти околу маса нема разлика. Ете тоа. Се надевам одговорот до некаде. Јас одма ќе те прашам тебе, кажи ми што спремате друго како здружение? Што е следно на вашата агенда? Дали ќе ни откриеш или да те чекаме во студио? Па ја мислам да оставиме нешто и за во студио, бидејќи имаме и нешто, некои прилози кои што ние ги снимивме тука, што не можевме да одиме значи во живо. Се надевам на вашата емисија ќе не поканите и тоа што требаше да се покаже, ќе го покажеме значи баш на самата емисија. Договорено. Асан, ви благодарам на сите, ти благодарам најпрво на тебе што денеска како колега од PR секторот се приклучи кон нас и ми помогна еве да го реализираме ова линковско вклучување на информациите. Поздрав до тебе и до сите таму. Ви благодарам многу, се надам дека беше добро. Одлично. Благодарност до тебе. Пријатно, убав ден. Благодарам. Ибрахим Мамути беше таму заедно со Асан. Сите, како што видовте, се среќни, задоволни. Заврши уште една дружба на ова здружение, а останатите детали и учеството на сите меѓународни, условно кажано, шоу ќе ги дознаеме некаде другата недела, кога ќе бидат и наши гости готвачите од ММЦЦ.